Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ смета дека од исклучителна важност е сеопфатното и континуирано вложување во образовниот процес. Владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, работи на исполнување на ветената платформа преку постојано подобрување на квалитетот во образовниот процес. Сепак треба да се има во предвид дека во минатото имаше незначителни инвестиции и стагнација во оваа сфера. СДСМ не инвестираше во образованието на младите. Бројките и фактите го говорат тоа. За време на владеењето на Социјалдемократскиот сојуз, инвестициите во образованието се движеа околу 3,5% од вкупниот буџет на државата. Образовниот систем беше во длабок застој. 18.000 деца не беа вклучени во образовниот процес, а повеќе од 100.000 млади луѓе не знаеа ниту да читаат, ниту да пишуваат. Немаше ниту компјутеризација, ниту технолошко опремување на училиштата. Наспроти ваквата хаотична состојба во македонското образование, ВМРО-ДПМНЕ обезбеди двојно зголемен буџет во образованието од 3,5% на БДП пред 2006 година на максимални 5,9% БДП до 2008 година. Исплатени се долговите на училиштата, направени до првата фаза на децентрализација во 2005 година, во висина од 100 милиони денари со буџетски средства од 2007 година. За разлика од СДСМ, која незначително инвестираше во македонското образование, во периодот од 2006 година до 2009 година, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ вложи 1 милијарда и 660 милиони денари за изградба и реконструкција на македонските училишта. Изградени се или отпочната е изградба на 57 основни и средни училишта и реконструирани се или во фаза на реконструкција 316 основни и средни училишта. Во текот на последните три години, како резултат на комплетна реформа во сите степени на образованието, се постигна максимален процент на запишани матуранти на факултетите. Зголемен е бројот на студентите, на факултетите се запишаа 96% од матурантите. Постојат и 35 дисперзирани студиски програми од различни универзитети во 11 града од Република Македонија. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ поседува концепт, програма и капацитет за унапредување на македонското образование. Мора да се надомести пропуштеното, да се фати чекор со современите текови на развојот на образованието и науката. Разликата е во волјата и посветеноста да се напредува. ВМРО-ДПМНЕ останува доследна во залагањето за подобрување на квалитетот и развојот на образованието. Благодарам. Прашање?